Значи ти си Горан, така? Позади вака доаѓа Климе, потоа доаѓа Наумче и потоа доаѓа Кирил. Кирил. Океј, супер. Сите сме тука кога сакате нешто да се уфрлите, кога ќе заглави братов, да, ако завергла некаде, вие има некој од вас на политичка академија? Двајцата? Да. Да, факултет за безбедност. Да. Нема политичка академија. Нема политичка академија повеќе. Политичка академија. Умре Тито. Тоа е. Политичка музичка академија. Гениален пристап кон Евровизија, мислам дека тоа беше моментот да ме приметат луѓето, затоа што кај нас Евровизија е вау. Халјини, заби, црни шминки, оба-оба, кореографии, гига-аба-даба. Страшна работа, ама се тоа е сериозно, разбираш? Би било добро да не е сериозно и би го прифатил. Што ќе се темпам на крај на Евровизија? Секој Евровизија има чути го. Тоа на вас ви се, како ги спајате ова полицијата со рапорот, со рап музиката, бидејќи рап музиката е надворот, законот, значи таму најголемите криминалци на запад го прават рапот, вие правите некој... Текстот го пишеме во рамките на закон. Да? Да. Вие онака, шишани рапери... А, ти дозволува бидејќи си на... Ти не си на безбедност, така? Ти си undercover? Да. Цивилка. Цивилка си, така? Глумиш рапер. Добре. На практика глумат рапери. Глуми рапери. Ај сега дилајте не. Океј, имате, колку песни имате до сега, вкупно заедно? Заеднички ние четворицава, две песни и оваа сега, што ви ја спремите за емисијава, три. Што се размеа, кажи па брзо да се размее. Многу како тргна збориш, како би дене ве кубај. Ај брат, Тивко, ај Тивко ќе прави. Не, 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 супер збориш, бе, него, јас сум глуп. Супер сум. Аха, добро. Блажојните фрке. Колку песни има? Три до сега има, така? Заеднички, ние четворицава, три песни. А иначе, јас и Наум, албумов сега треба излези неколку 1. јуни негде. Вие го правите посебно албумот, тоа да расчистиме, така? Да, ние сме за посебна група, така. Е, са... Како се вика вашата група, посебната? Urban Minds. Urban Мозок. Така? Градски мозок. Да, да. Градски мозоци. Urban Minds? И здравје сега, се дево на 1. јуни. Да? Негде. Треба да излезе, тоа сум најсите да песни, така. Супер, промоција некаде ќе има нешто се најава? Здравје, ќе видиме. Сад да излезе прво, па после да промоција. Хуманитарно нешто? Да. И промоција ќе е на... Ама само шо... Промоција ќе е на албумот, а хуманитарен ќе е. Така. Концертот. Одлично, се разбрахме. Каде ќе го правите? Во Охрид? Охрид изгледа, дома Сара. Исто кај... Село Нанива. Село... Село Нанива. Каде, во кое село? Пешта. Сегде. Што не би лесно, ово горе има многу лови места, а? Во кое село пештани ги бе? Убијат пештани со ова. Јас сум пештани. Ти си пештани, да? Муце, слава. Муце, слава. Јасна. Добро, зошто е тоа? Кажи, во пештани сите зборат усте сладко. Барем по старите, така? Не знам. Повеќе го кори. Секој на секој ми кажат, кај си ве уста? Кај си ве уста? Кај си ве? Кај си ве уста? Кај си ве уста? Или уста, зависи. Шо? И па, од некоја псовка, а други ве поселава? Тоа е нека опасна псовка за туристи, бе. Кај си ве? И сега, ке им викаме на туристи, бе, дека е тоа меѓу нас, као, кај си ве уста? Кај си ве уста? Ај, дека е плиој, дави се на туристи, бе. Супер, окей. Орнела? Кажи ми, ги следеше на Евровизија нивниот настап? Да, следеше, да, имаме се да. Како бе тоа ето мислење за таа манифестација кај нас овека? Би се пријавила ти некојаш, бидејќи си пејачка, би сакала да... Се пријавила само заради промоција, ама заради ништо повеќе. Да? Не очекувам ништо од тие фестивали. Ебе, они добија максимална промоција, тоа мислам, фала му на Господ, фала му и на ова. За од заебанција тргнува све, би се пријавила сериозно или би пристапила како нив? Како нив. Како нив? Да. Да? Супер, и што би направила ти? Да речеме, е, вака, они се облекува кој тарпео, па беа во носи. Не сум размислувала, али сигурно има кореографија и многу, многу играње. Да, бе, модерен, па, бе, ти ќе видиш како ние, хауа. Не. Да, па со свеќи идат. Ана, мада. Четири, го, он пее, па, другите пее, он пее, другите доживуваат. Горносат, бе, горносат.
Како е твоето тоа мислење? Колку Евровизии имаш видено? Имаш видено многу Евровизии, така? Да. Извини што те што. Не, ништо. Во опуштено сме на Сидал. Да, опуштено. Аја, супер. Ти си Дади, јас сум Тони. Тони, мило, драго. Драго. Добар? Тоа е. Што се крепиме. Абе, јас... Помини за мене, а? Не знам, се добар, кога емисијата моја, мисле, мојата емисија, проба да ми имаме.